Изгледот на надворешноста на А3 личи како да е редизајн на сегашниот модел, барем однапред. Таму доминира големата шестоаголна сакеста маска, обрабена со впечатливите светла, кои во поопремените верзии се со матрикс LED технологија. Трапезоидните отвори за воздух сместени во ќошињата на браникот визуелно го прошируваат изгледот на овој седан, давајќи му ја потребната доза пасивна динамичност. Погледот на силуетата ја одава вистината дека се работи за сосема нов модел. Мускулесто одликуваните површини нагласени создаваат интензивна игра на светлото и сенките и го дистанцираат од останатите седани на марката. Линијата на каросеријата над праговите се подигнува кон задните светла, истакнувајќи ја така опашката која сега се чини малку пократка. Оставајќи благ впечаток како кај купе моделите, задното стакло се спушта повеќе закосено кон багажникот кој завршува со впечатлив интегриран спојлер. Корист од сето ова имаше и аеродинамиката на возилото, чиј коефициент на отпорот на воздухот е намален на респектабилни 0,25. Погледот во внатрешноста веднаш открива дека новиот Audi A3 седан е направен да му се допадне на возачот. Целосно дигитализираниот кокпит се карактеризира со кон него свртениот централен екран, кој е поголем и интуитивен за користење. Голема новост е тоа што стандардно вклучува можност за препознавање ракопис и гласовни команди. Инструмент таблата нуди три различни прикази, кои кај спортскиот режим имаат графика со посебно динамичен изглед. Опционално, сето ова може да се пренесе и на head-up дисплејот, кој концептуално го дополнува видното поле на возачот. Активната поврзаност на возилото и мобилните телефони на шест различни возачи овозможува тие далечински да го отклучат возилото и пред да седнат во него да си ги подесат седиштата, ретровизорите и климатизацијата како им одговара. Кога при крајот на летото ќе се појави на пазарот, Audi A3 седан сѐ на сѐ ќе биде достапен со само два мотора. Иако е поставен на истата платформа како и новиот Golf, засега за А3 седан нема ниту збор за вистински хибридни варијанти, посебно не за оние со плагин можности. Место тоа, од Audi истакнуваат дека ослонувањето му е поспортски подесено, како и дека централниот динамички систем му обезбедува побрза и попрецизна управливост. Цената на основната верзија на А3 седан во Германија ќе изнесува 27 700 евра.